ВМРО-ДПМНЕ нема да го поддржи договорот за добрососедство со Бугарија во парламентот. Ова е еден од заклучоците на седницата на Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ што се одржа доцна синоќа. Преку соопштение од Централниот комитет на партијата наведуваат дека ВМРО-ДПМНЕ оценува дека е добро да се потпише договорот за добрососедство поради зацврстување на соработката и пријателството меѓу државите и секако заради најавата на Бугарија дека поцврсто би го поддржала патот на Македонија кон полноправно членство во НАТО и Европската Унија. ВМРО-ДПМНЕ посочува дека ниту една од нивните забелешки не била прифатена и оти сите спорни точки од договорот се прифатени согласно ставовите и позициите на Бугарија. И според партијата, со сегашните одредби на овој договор, можеби не веднаш, но по една и повеќе години од неговото потпишување, во времето на неговото спроведување, Македонија ќе се соочи со сериозни проблеми, чие решавање ќе бидат на штета на државата. По соопштението од Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ реагираа од СДСМ. Во нивната реакција се наведува дека ВМРО-ДПМНЕ треба да се надмине себе си и да престане со својата неодговорна политика и наместо тоа да покаже одговорност и да дејствува во решавањето на отворените прашања, во унапредувањето на добрососедските односи и отворањето на евроатлантските перспективи. Според СДСМ, ВМРО-ДПМНЕ треба да свати дека политиката значи одговорност, а добрососедските односи се и треба да бидат врвен приоритет на државата и нејзините граѓани. Договорот помеѓу Македонија и Бугарија е во согласност со националните интереси на Македонија и одговара на интересите на граѓаните и на Македонија и на Бугарија. Со договорот се реафирмира позицијата дека се работи за две посебни држави, два посебни народа и два посебни јазика. Се затвара прашањето што непотребно одолговлекува внимание и енергија и се забрзува процесот на интеграција во Европската Унија и НАТО, повторуваат уште еднаш од СДСМ.